Јавното претпријатие Камена река од Македонска каменица и оваа година не ги заборави своите корисници. Со награди ги стимулира граѓаните редовно да ги плаќаат своите сметки за вода и комунални такси. Поточно, неколку години по ред организира наградна игра за најредовните плаќачи. Значи, како и секоја година, и оваа година, за најверните корисници, односно плаќачи на комуналните такси, јавното комунално претпријатие на некој начин ги стимулира граѓаните на општина Македонска Каменица со тоа што воведува една наградна игра, која за прва награда, оние корисници кои ќе бидат извлечени како прва награда, ги следува телевизор LCD, втора награда е таблет и трета награда е тримесечна претплата за комунална такса. А тоа на еден начин стимулација на граѓаните на општина Македонска Каменица, што поредовно да си ги подмируваат своите долгови кон јавното комунално претпријатие. Ефектот е видлив, велат од јавното претпријатие. Од година в година процентот на наплата е сѐ поголем, благодарение на скромната стимулација со награди. Значи, наградната игра се организира веќе неколку години уназад, ефектот е видлив и процентот за наплата евидентно се зголемува. Наплатата на сметки за вода во Македонска Каменица се движи околу 85%, а вкупниот фонд на награди е околу 15.000 денари.